Изложба посветена на 90 години од гладоморот или масовната глад во Украина во 1932-та и 1933-та година е отворена во главниот град Вашингтон. Терминот гладомор на украински значи смрт од глад. Милиони загинаа во она што Белата куќа го нарекува брутални политики и намерни акти на режимот на Јосиф Сталин. Овде посетителите можат меѓу другото да прочитаат списи на сведоците на масовната глад и да видат збирка фотографии од гладот во Украина. Студентот на Американскиот универзитет Квентин Паркс, кој има украински корени, читал за гладоморот во книгите по историја. Загинаа 4 милиони луѓе и тоа едноставно не беше забележано. Ана Студилко, која започнала програма на Американскиот универзитет во август, слушнала за масовната глад од нејзината баба која се родила во тоа време. Јакше ви пав, ја треба піднати и поцелувати. Баба ми ке ми речеше дека ако падне парче леп, треба да го земам и да го бакнам. Веројатно не го разбирав тоа кога бев дете. Но сега разбирам што сакала да каже. Бабата на Студилко починала пред извесно време, но таа се сеќава на сите нејзини приказни. И по руската инвазија на Украина, таа ги разбира како никогаш досега. А ја теж тога не разумела. Таа ке речеше, ако уште сум жива тогаш, а јас не разбирав зошто не би била жива. И сега го велам истото, бидејќи овие денови, ние украинците не можеме да планираме ништо. Подпредседателот на Украинскиот конгресен комитет на Америка, Майкл Савкив, вели дека Москва повторно ја користи храната како оружје, исто како и пред 90 години. Денешната паралела е што глобалниот југ исто така гладува не поради недостаток на храна во нивните земји, туку поради недостаток на украинско жито што доаѓа до нив. А тоа е поради угнетувачкиот режим што го блокира извозот на украинското жито. На церемонијата во Вашингтон зборуваше поранешниот премиер на Литванија Андријус Кубилиес, кој рече дека не е доцна светот да ја побара правдата за настаните од пред 90 години. Да се формира специјален суд за кривично дело воена агресија. Второ, правдата бара повторно Русија да ја плати штетата што ја направи на Украина. Изложбата е отворена до 4 февруари 2024 година.